out this way. Then we're going to unwrap it. Well, Project Think Freedom, I'm really excited that it's happening in Skopje. And I'm Много сум возбудена бидејќи проектот Мисли Слобода се случува во Скопје. И навистина сум среќна поради тоа што сум овде и што не покани од Скопско културно лето овде да го направиме проектот. Овој проект всушност почна во Сараево како една мала инсталација, поврзувајќи ги луѓето преку нивната креативност. Убавата работа која се случи во врска со ова е што една од фотографиите од настанот ја пренесува и некои светски медиуми, па добивме понуда ова да го направиме и во Њујорк. Но ја сакав да го одложам одењето во Њујорк и пред се ова инсталација да ја направам во регионот. Така што Скопје е петиот град, но по ова заминуваме во Сплит, во Ровинј, а потоа и во Берлин, Будимпешта, Копенхаген, Лисабон, Еквадор, Аргентина, Јапонија, дури и во Австралија. Ова инсталација е составена од илјадници елементи и секој елемент носи порака од младите луѓе што слободата значи за нив. Симболично, овие пораки ќе бидат во воздухот и за светот ќе пренесат една многу моќна слика. Слободата за мене значи дека нештата во исто време може да бидат многу различни. Многу често дури гледам дека луѓето движејќи се по улицата носат мајци кои се испишани со зборот слобода. Според мене тоа е способност да ги правиш креативно нештата што сакаш да ги направиш. Тоа е способност да креираш уметност и таа да биде видена од јавноста. Тоа е слободата за мене. Но кога читате пораки од деца на пример, неверојатно е колку многу тие сонуваат, размислуваат и се надеваат на тоа. Well, it's, you know, really interesting because a lot of Многу пати во земите кои се економски силни, луѓето се чувствуваат под многу поголем притисок, за разлика од земите каде економијата е можеби послаба и не е толку развиена. Средните училишта на пример се многу интересни бидејќи тие се наоѓаат меѓу детството и периодот на адолесценција. Ми се допаѓа работата со средношколците. Ми се допаѓа да работам со нив бидејќи тие се уште го немаат оној отров и она негативна енергија што ја имаат возрасните. Но сепак се доволно возрастни и тие за да размислуваат за едни вакви концепти. Сакам кога се искрени и отворени кон мене, затоа што децата се родени со надежи и ние како возрастни понекогаш влијаеме на нив многу понегативно отколку што мислиме.